Во врска со организираниот превоз до езеро Младост, што беше предмет на исмејување на социјалните мрежи, сакам да кажам дека на крајот испадна дека тие што најмногу плукаа по општината, ја навредуваа, ја напаѓаа, мене и општината, дека всушност се сеирџии кои само наоѓаат причина да плукаат и да навредуваат. Во првиот ден се качија помалку од 10 луѓе, а дека во вториот ден 15 луѓе, и тоа вистински сиромашни граѓани на Велес, кои немаат пари да си платат превоз до езеро, кои организирано со своите деца, со исхрана и така натаму, ја искористија можноста да отидат на езеро. Во нивна чест, ние ќе продолжиме и понатаму и ќе ја шириме позитивната енергија, за што повеќе такви луѓе да дознаат за можноста да имаат бесплатен организиран превоз до езеро Младост, за да им докажеме на сите дека неправедно обвинуваат кога даваат разноразни квалификации. Ќе се обидеме, за да не бидат обесправени граѓаните од населбата Речани, да ја смениме насоката на движење на автобусот, за да може да поминува и низ Речани и од таму, доколку има заинтересирани граѓани, и тие да бидат превезени до езерото Младост. И